Општина Виница изминатиов викенд беше домаќин на концертот „Ѓурѓово лето-пролето“, што се одржа на плоштадот „Ангел Винички“. Настанот беше во организација на фолклорниот ансамбал „Китка“ од Истибања. Носител на проектот е Домот на културата „Тошо Арсов“, со финансиска поддршка на Министерството за култура. Фолклорниот ансамбал „Китка“ од Истибања направи еден прекрасен спектакл од обичаи, песни и ора. На нашиот самостоен концерт настапија повеќе од 130 фолклористи, поделени во шест групи по возрасти. Облечени во најразлични носи, беа презентирани различни обичаи, песни и ора кои што се поврзани со самите обичаи. Настанот што се реализираше е дел од годишната програма за работа на Домот на културата „Тошо Арсов“ и проектот „Национален интерес“, одобрен од Министерството за култура. Фолклористите од Истибања викендов настап имаа и на меѓународниот фестивал „Велигденски средби“, што се одржа во селото Ораовица, општина Радовиш.